почитувам премиере Димитар Ковачевски, почитувам министр Благој Бочварски, почитувам градоначалник на Пробивти Атанасов, сега веќе и почитувани станари на ова преубава колективна зграда. Колективната стамбена зграда наменета за лица од социјален ризик има 2700 метри квадратни во два влеза, која располага со 48 станови, исто така и со 48 подроми. Сите станови се од квадратура меѓу 35 и 45 метри квадрати, од кои станови два се прилагодени за лица со телесен инвалидитет. Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен простор и со деловен простор од значење на Републиката, кон средината на 23-та година ќе ги заврши следните згради од овој тип во Скопје, во Бутел, Велес, Дебар, Кочани. Во текот на следниот месец очекуваме и комплетирање на документацијата за изградените објекти во Демир Капија и Неготино. Чест ми и задоволство што денес на сите присутни на отворањето на ново поглавје во нивниот живот, на овие 20 семејства, им ги доделивме овие станови за нивен попристоен живот. Нашата грижа не престанува, следат и планирани градби и во другите општини, и тоа во Штип. Тука можам веќе да навам изградата во Штип, која ќе опочиме во текот на 2023 година, и со тоа се грижим и за овозможување на порамномерен регионален развој и во иста мера изедначување на стамбениот стандард. Ви благодарам.